Испразнетото министерско место во Министерството за здравство ќе го пополни кадар на Алијанса за Албанците, од оние кои останаа во Вреди. ТВ21 од неофицијални извори дознава дека Азир Алиу е името кое се споменува за министер за здравство. Го контактиравме по телефон, но тој не сакаше да даде многу детали. Сѐ уште нема ништо официјално, не можам да потврдам ниту да негирам дека ќе бидам назначен за министер за здравство. Не сакам да ја дефокусирам јавноста. Следните денови ќе има потврда. Алиу е една од личностите што не го следеа Арбен Таравари, кој одлучи да ја напушти владата. Алиу изјави дека следењето на патот на Таравари и повлекувањето во овој момент би значило само давање простор на, како што вели, за рехабилитација на старите структури на ДУИ. Азир Алиу е виден на заедничка фотографија од средбата со премиерот на Косово Албин Курти, каде што беше присутен и вицепремиерот за добро владеење Арбен Фетаи, кој исто така одлучи да остане во владата и да не го следи Таравари. Не согласувајќи се со сите овие случувања, пратеникот на Алијанса за Албанците Салим Сулејмани поднесе оставка од својот мандат. Доближувањето до ДУИ во пресрет на локалните избори донесе сериозно отстапување од принципите на кои бевме поставени. Оваа политичка соработка е прекршување на нашите ветувања и претставувањето што го заслужуваат албанските граѓани. Оваа постапка е неприфатлива за мене, бидејќи не можам да бидам дел од сојуз што е составен од тесно политички интереси и со луѓе споменати на меѓународни црни листи поради вмешаност во сериозни афери. Оставката на Сулејмани отстапува место за следното име на листата, а тоа е Валбона Адили Емини, дел од движењето Беса од коалицијата Вреди. Ова ја става Алијанса за Албанците на Таравари во опасност да не може да формира пратеничка група, бидејќи остануваат само четири пратеници од петте што се потребни за формирање на нова пратеничка група.